Спортско-рекреативниот центар Пониква со снежна покривка и сонце очекува престојниот викенд да го собори рекордот кога е во прашање посетеноста. Љубителите на скијањето и санкањето конечно дочекаа оваа зима во прекрасна снежна идила да уживаат во убавините што ги нуди планината. Подготвени се и гостителите и сместувачките капацитети кои сигурно ќе бидат претесни да ги прифатат сите гости. Се предвидува дека околу скилифтовите и на патеките за прошетка ќе излезат до 2000 викендаши, бидејќи не се пропушта шансата да се изнесат децата на чист воздух. Меѓу нив и значаен број ученици од училиштата од соседните општини со нивните наставници. Патот до Пониква е прооден, а паркинг просторот исчистен и подготвен да ги прифати многобројните возила од многу градови во државата. Организаторите најавуваат дека скилифтот единица ќе биде во функција, а се прават напори да проработи и тројката. Тука се и издавачите на ски и санки, кои по поволни цени ги услужуваат тие што имаат потреба да се спуштат по ски патеката.